ја спонзорира резолуцијата за геноцидот во Сребреница, а одбележувањето на денот ниту го ставиле во годишната програма, ниту го предвиделе во буџетот. Бујар Османи, кој на своја рака, без консултации ја туркаше резолуцијата во Обединетите нации, не направил ништо дополнително. Негрижата на власта на СДСМ и ДУИ сега ги остави жртвите од Сребреница и нивните семејства во заборав. Од Министерството за односи меѓу заедниците, со кое до неодамна раководеше Артан Груби, велат дека во програмата што ја наследиле, ниту е наведено одбележување на овој ден, ниту се издвоени финансиски средства. Нема никаква сериозно образложена програма за работата на Министерството за односи меѓу заедниците за 2024 година. А согласно буџетот, предвидени се само средства за финансирање на обележувањето на 13 август, подпишувањето на рамковниот договор, во висина од 6 милиони денари, и за одбележување на денот на албанската азбука 28 ноември, за кој се предвидени средства во висина од 3 милиони 800 илјади денари во буџетот на Министерството за односи меѓу заедниците. Македонија ја конспозорираше сега веќе усвоената резолуција на Обединетите нации, со која 11 јули се прогласи за меѓународен ден на сеќавање на геноцидот во Сребреница и се осудува негирањето на геноцидот и глорификација на војните злосторници. Од македонските дипломатски кругови уште тогаш сугерираа дека е спротивно на македонските државни и национални интереси да се биде коспонзор непосредно пред претседателските и парламентарните избори и дека повеќе станува збор за мобилизирање на албанското гласачко тело за одредени политички партии. Резолуцијата беше на предлог на Босна и Херцеговина, коспонзорирана иницијално од САД и Германија. Истата пред Генералното собрание на Обединетите нации беше представена на 17 април, а се гласаше на 2 мај годинава. Македонија беше една од 84 земји кои гласаа за оваа резолуција. Инаку геноцидот во Сребреница се случи во јули 1995 година, во кој беа убиени повеќе од 8.000 бошњаци.